Надлежните власти известија дека од денеска продолжува полицискиот час, забраната за движење од 22 часот на вечер до 5 часот на утро. Комисијата за заразни болести во текот на следните денови согласно епидемиолошките анализи ќе утврди дали се потребни и дополнителни рестрикции. Информирајќи ја јавноста за продолжувањето на оваа рестрикција, министерот за здравство апелира до граѓаните почитување на здравствените мерки и протоколи за заштита од коронавирусот.